Чикаго прави свои креации од вашата фризура. Добре дојде ви посакува силниот ветер и температурите вообичаено под нулата. Во таканаречената област, позната како Чикаго Ленд, како што ја нарекуваат овдешните жители, живеат 10 милиони луѓе од Висконсин, Индијана и Илинойс. Што попрво да се види од атракциите во градот? Можеби панорамското тркало, подигнато во 1893 за светскиот саем. Чикаго годишно го посетуваат по околу 40 милиони туристи. Една од причините е околу 200 уметнички галерии, музеи, театри. Сите знаат за Чикаго Булс, особено од златните години со Мајкл Џордан, но гордост на градот е екипата на Берс во професионалната фудбалска лига, чии обележја се насекаде. Еве вака изгледа ветровитиот град од видиковец во северозападниот дел. Токму од улицата Адамс пред Институтот за уметност во Чикаго започнува историскиот автопат 66, кој што го има во многу филмови, од источното крајбрежје во Чикаго па се до западното во Санта Моника, Калифорнија. Во северозападниот дел на САД, Чикаго е престолнина на бизнисот. Нема поголема компанија што нема своја филијала во Чикаго. Освен богата историја и бројни културни активности, Чикаго важи за дом на 11 компании на листата на 500 најбогати фирми во светот, на листата Fortune 500. Затоа е добар за склучување на бизнис делки, велат овдешни бизнисмени. Јане Бојаџиевски, Глас на Америка на македонски, Чикаго.